Бе, шо правиш шах? Еве, сега се движим према кисела вода. А, време. Добър си? Добър, да. Повели, шо треба? Можеш ли да звориш? Да. Види, сега да те прашам нещо. Ми треба една екипа да направим едно 5-6 души така здрави. Аха. Шо ке дойдат от среда у Охрид со мене до крај на кампања. Може да се слушаме... Да, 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 јави ми се. Размисли, полиција, војска, вамо тамо. Добро, добро. Котово, ајде. Ајде, ајде.